човек не може да остане рамнодушен и да не им честита на оние што го искрирале ова видео, но и на оној кој се наоѓа на видеото и за кого е направена, тоа е лендскејп или пейзаж фотографот Владко Рафески, кој е гостин ова утро во Македонија наутро. Кажав во најавата пред спотот надеж, затоа што во студиото имаме една легенда, тоа е Лјупчо Илиевски, кој е зад камерата и е одговорен за кадрите што ги гледате ова утро. Владко, добро утро, добре дојде во Македонската телевизија, во студиото на емисијата Македонија наутро. Што беше она што го видовме на овие неколку кадри? Добро утро, пред се. Благодарам за поканата во Македонија наутро и поздрав до гледачите на МТВ зад малите екрани. Видеото е производ на една подолготрајна дружба на мала екипа фотографи и ентузијасти, со кој што се реши значи, да се направи едно видео кај што ќе се представи дел од мојата пейзажна фотографија, вклучено во соработка со Никон Македонија. И така, мислам дека неочекувано, меѓутоа испадна навистина еден убав ден кој што вроди со плод од светски размери. Она што го видовме, многу е скромно да кажеш мала екипа, дружба, тоа се сте професионалци, тоа се луѓе кои што одлично го познаваат својот занаја, тоа се луѓе кои што живеат со објективите и кога спијат гледаат низ објектив. Точно, значи сега тука ќе треба да се префрлам на делот кој што ќе треба да се заблагодарам на луѓето, меѓутоа веќе не очекував и дека толку медиумски ќе излезе, значи ќе добие позитивен ефект ова видео. Морам да се заблагодарам на Игор Цветковски од Мозаик продукција, веќе познат на јавноста преку голем дел од адвертайзинг сферата, кој што заедно со останатата екипа беше креатор на ова видео. Од аспект, техничкиот аспект, значи, додека останатите делови, сите заедно и дечките од Никон, него, јас лично, бевме главни учесници за истото. Добро, пред да преминеме на тоа што работиш, зошто си тука, колку време треба да се создаде еден ваков продукт? Не зборуваме за да се сними само или за да се наслика денот кога се слика, кога се снима, кога се подготвува главниот дел за видеото. Зборуваме за архивата на фотографиите, зборуваме за идејата кога се раѓа за едно видео, за постпродукцијата. Колку време треба да се создаде еден ваков квалитетен продукт? Значи, на прво место е љубов, така. Нема љубов од тоа што се работи, не може да има ни значи, позитивен резултат од истото. Значи, ова трае веќе повеќе години, едно десетина години. Љубовта трае многу подолго, меѓутоа сериозност и пристапот кон пейзажната фотографија трае долго време. И за цело тоа долго време, значи, како расте љубовта, како се инвестира многу повеќе во се тоа, доаѓа до значи, еден вид симбиоза помеѓу сите тие луѓе. Едноставно сме се спријателувале по пат на големи настани или преку размена на фотоопрема и останати работи, за веќе сме решиле дека треба значи, оваа сфера, фотографија од Македонија, да идат напред. Односно, конкретно за пейзажната фотографија ќе кажам, затоа што релативно е многу малку застапена во Македонија и поради тоа решивме да направиме еден ваков проект, кој што е навистина мноштно сериозен и кој што ја представува пред се убавината на Македонија, а потоа не представува и нас, значи, во светски размери, да видиме дека сепак и ние имаме светско на наше. Добро, зборуваме дека пейзажната фотографија е малку застапена во земја која има, која ги има едни од најубавите пейзажи, не во околината, не во Европа, туку во светот. Па многу фактори се во прашање, значи точно Македонија од географски аспект доминира планинскиот релјеф претежно, значи тоа е убавина која што е буквално измислена за пейзажи. Меѓутоа рачуните дека инфраструктурата и голем дел од значи потребите кои што се, ајде да кажам, потребни за да се створи една ваква фотографија се навистина тешки. Значи пристапот до тие планини што ги имаме ние кај нас се прилично сериозни, треба да се патува многу долго време, треба да се носи многу опрема и наставно. Меѓутоа, она што ќе го добиеш како продукт е непроценливо богатство. Непроценливо е, меѓутоа не е само тоа, може да се случи да отидете. Има една работа која што не може никогаш да ви биде точна, тоа е временската прогноза. Значи на планините тоа се менува буквално за 5 минути, може да се случи да биде и пропадната тура, едноставно ќе ви остане убавината, мирот и љубовта кон природата. И затоа тоа треба да се повторува многу често. И пролеаната пот за време на патувањето. Како изгледа еден ден на еден фотограф се подготвува да тргне
во сабота или во недела на некаде околу Македонија, да речеме, и да фотографира. Како изгледа еден ден? По еден ден спиеш ли ногта пред да? Па порано не спиев, сега веќе спиам, искрено, затоа што се си да текне... си искуството. Не, кога ќе ми текне колку треба да носам опрема со мене е прилично сериозно. Тука да им се заблагодарам и на дечките од Хадвал, другарите, пленарски клуб, кој што голем дел од патот, значи од тие авантури знаат да носат дел од опремата, затоа што сепак фотоапаратите тежат, а пропратно на нив треба да се носи, значи кампинг опрема, треба да се носи храна. Тука се триподи сталактитите, што се за сталактите, пардон, за опремата. И рачуните во просек на планинарска тура имате околу 10 км во еден правец со определена надморска висина. Така да е многу захтевно. Плюс таму имате кратко време за да дојдете до таа, ловите моменти, значи времето е сепак драматично, се минува за многу краток период, може сите 4 годишни времења да ви се сменат. И тоа е момент, може да се случи, има една фотографија, јас сум сепак од една тура сум задоволен да извадам еден до два кадри, ми сум презадоволен. Каде потоа се објавуваат тие фотографии? Како еден современ фотограф стекнува рейтинг? Моментално 90% се сведува на социјалните медиуми. Па добро, животот не е на социјалните медиуми. Животот на социјални мрежи, таму може да видите крал, наредниот ден може да видите никој ништо. Значи, едноставно зависиме од нив. Цела таа промоција се сведува таму, што за жал може би има и позитивен, меѓутоа има и негативен ефект. Значи, изумрело на старото, кај што изложбите имаат доминантна вредност, што се вика. Сега едноставно тие се користат како портфолио и јас се уште сметам дека се многу битен момент од животот на еден фотограф. Меѓутоа, промоцијата претежно иде на социјалните медиуми. Дали се тоа Facebook, Instagram, YouTube, каде што за краток период може да ве видат голем дел, значи, од луѓе низ цел свет. Добро, тоа се електронски изложби практично на портфолиото и на документацијата што ја има еден фотограф во кариерата. Дали десетина години, плюс или минус една или две, се доволни еден фотограф да каже дека има опус, дека има дела кои што може да ги представи на јавноста и да организира една изложба? Да, доволни. Размислуваш ли на таа тема? Па моментално, до сега од сите моји активности, ми остана уште тоа. И веќе е во припрема, заради ковид ситуацијава може би малко се одоговлечи, но изложба дека ќе се случи, дефинитивно ќе се случи, затоа што има многу материјал, има многу побарување од голем број на пријатели, луѓе што ја познаваат мојата фотографија, така да сериозно веќе се размислува за таков чекор. Што ќе изложиш таму? Каде си бил до сега? Можеш ли да издвоиш, значи, места кои што ти оставиле впечаток? Па Балканов сум го поминал голем дел. Значи, и реално. Меѓутоа, за да излезете надвор, да ве знаат луѓето надвор, вие пред се треба да си ја представите својата држава. Значи, како и да е таа изложба, доминантни фотографии ќе бидат од Македонија. Добро, Матерхорн може да го слика секој и тој е светски познат. Меѓутоа, луѓето не ги знаат планините од Македонија, не ги знаат македонските пейзажи, а Владко доаѓа од Македонија. Не Владко, туку кој фотографи да сака да се представи надвор, треба да представи местото од каде што доаѓа. Точно. Во светски рамки сите најпознати фотографи светски што се за природа го прво почињаат од својата земја. Меѓутоа, дел на таа изложба која била, тоа ќе биде патувањето на италијанските Доломити пред две години, авантура од 7 дена која што е незаборавна. Топло ја препорачувам на сите кои што можат да си дозволат или сакаат таков тип на туризам да ги посетат италијанските Доломити. Тоа е страшно нешто, значи прекрасно. И што се случуваше таму? 7 дена како? Во шатор, во 7 дена во шатор, во кола, таму инфраструктурата е сосема различна. Значи можете да стигнете со автомобил буквално до секое место. Не дека понатаму има пешачење, зависно од тоа што сакате да го снимате. Меѓутоа е многу полесно, ма како и да е авантура. Шатор, надвор, на вреќа, во вреќа, значи мора да се спие во хотел, да се разбереме, сепак хигиената е на прво место, ама се тоа се заборава затоа што едноставно 24 часа поминуваат многу брзо, цело време сте надвор. Значи ние пейзажните фотографи инсистираме на изгрев сонце и на заеди сонце. Тие се најбитните моменти, вечерта не ја преспиваш затоа што се занимаваш со астрофотографија. Па затоа прашам, дали спиеш пред патувањата и за време на патување? Спиеш помеѓу 11, 12 и 3. Спиеш на стоење? На стоење. Спиеш на клупа, на некој тревник, покрај некој езеро, тоа е. Добро, земаш фотоапарат, купуваш, сакаш да станеш фотограф.
Како се решаваш која област, која тема да ја практикуваш? Треба да искусиш се или едноставно иницијалниот момент ти кажува дека тоа го сакаш и за таа цел се подготвуваш? Па, ако мислам дека не треба да искусиш се, тоа е љубовта во тебе, кажува што сакаш да снимаш. Значи, јас сум љубеник во природата далеку пред да се бавам со фотографија. Значи, сум ги посетил сите планини. Едноставно ми се вродила желба дека тие моменти треба да бидат увековечени преку нешто, односно преку фотоапарат во тој момент. И сум пробал и друг тип на фотографија. Мислам, сепак сме фотографи, сите имаме осет. Значи, има постојат и правила, кои што се правила, кои што може да бидат и прекршени по пейсажната фотографија, тоа иначе што се случува. Таа љубов будосна кажува дали вие треба да напредувате или не треба да напредувате. Ако таа се зголемува, тоа потоа и апетитите се зголемуваат од аспект на опремата, посетувани места. Имаш проблеми дома со сопругата за опремата? Имаш своја соба, предпоставам, за сите апарати? Имам проблеми, среќа што имам големо разбирање од семејството, па не ме гледаат во голем дел. Е, вака ќе имам можност да ме видат на телевизија, може би повише. Добро, Владко, зошто фотографија, а не видео? Во денешно време, со развојот на електрониката, видео продуктот е на голема цена. Зборуваме за филмови, спотови, телевизиски продукти, емисии, кратки филмови, долги филмови, документарни филмови. Голема е цената на видеоматериалите. Зошто фотографија, а не снимање? Па тоа повеќе е лична определба. Не можам да кажам дека ќе останам во сферата на фотографијата. Сепак се блиски, значи, по родствие две. Да. Но моментално љубовта ми е на кулминација конкретно за фотографија. А не сум далеку и од видеографија. Така да не се знаеме во иднина што ќе биде. Точно, во светски рамки видеографијата не идува, значи, на поголем бенефит што се однесува, значи, речеме, од финансиски аспект. Меѓутоа, сега за сега ќе се држам до пейсажна фотографија, како и да е, кога би преминал до видеографија, пак ќе биде нешто приближно до пейсажа. Пак ќе биде се пейсаж. Добро, како велат познатата фраза, максима, една фотографија или еден кадар, милион зборови. Сепак, има дела, има фотографии кои што остануваат вечни. Дали може би посакуваш или се надеваш дека нешто од твојот опус ќе остане некаде запишано како уникатно, како единствено? Знаете, како има една изрека од Ансел Адамс, вика, не постои добар фотограф, постои само добра фотографија. Тоа се сепак моменти кои што некојаш од најмалко очекувано може да испадне нешто мощно сериозно. Има дел од моите фотографии кои што на тие светски познати социјални медиуми имаат оставено белек. Дел од нив се од италијанските Доломити, дел една од автопатот Смоквица, кои што имаат наидено на, значи, на големи овации. Меѓутоа се надевам дека тоа ќе биде уште повеќе во други размери, на други медиуми и напредуваме, мора да имаме напред да дојде до тоа. Добро, присутен си на социјалните медиуми, не само на домашните, туку и во меѓународните групи и форуми и слично. Како реагираат странците на добра македонска фотографија или добра фотографија од македонски автор? Значи, мора да поработиме малку на тој дел од менталитетот, некај странците. Странците супер реагираат. Странците тоа го прифаќаат најнормално. Знаеш, не е ништо. Следното прашање беше за нас. Меѓутоа, да видиме прво како светот, кој што е отиден многу напред, го прифаќа она што доаѓа од тука. Супер го прифаќаат. Сега малку има голем дел баш во пейсажната фотографија кај што можеби сме андерите, да речам, поценети, затоа што сепак од дестинации од типот на Исланд, Фарски острови, Норвешка, Патагонија, Македонија не може да се смести. Тоа се работи за пиар. Се работи за пиар. Тоа се извикани места, извикани територии. Меѓутоа, тоа не значи дека македонски фотограф кој отиде таму не може да направи фотографии од калибар на најдобрите светски фотографи. Тоа се докажа и со италијанските Доломити од моја страна, која што ми беше потврдена од неколку од најдобрите фотографски светски фотографи во затворени форум собишто се. Тоа беше за мене едно признание доволно. Значи, презадоволено тоа. Другиот аспект е Македонија. Македонија? Како Македонија го прифаќа своето? Македонија треба да го прифати како светско е наше. Дека не се што е добро од светски аспект, така дека не е тоа украдено. Значи, дека не е тоа копија, не е дека секогаш постои некој кој што вложил во себе, вложил многу труд за да стигне до точка која што е еднаква на луѓето што се надвор од Македонија, затоа што и тие се луѓе и ние сме луѓе.
Не може ни тој да научи повеќе од мене, нити ја повеќе. Колку вложиш труд, толку резултатот ќе биде подобар. Зборувавме општо за фотографијата, зборувавме конкретно за тебе, за пейзажната фотографија. На крајот, што е следно во календарот? Имаш ли календар или доаѓа инспирацијата сама по себе? Инспирацијата доаѓа сама по себе. Моментално пандемија го наруши календарот. Како бренд амбасадор на голема кинеска компанија, те требаше да идам 14 дена во Кина под нивно покровителство, меѓутоа заради затворање на границите се изјалови таа работа, па се надевам дека во иднина ќе се оствари. Италијанските Доломити ми се повторно на план на бакет лист. Значи меѓутоа овој пат во пролетен период, сега за сега се задржуваме на нашата околина, па. Добро, ќе видиме дел од твоето творештво, ќе ни пратиш фотографии, ќе ги емитуваме на македонската телевизија, ако ти е потребно ќе покриеме некој настан, тука сме да за соработка. Секој Златко Рафески, ти благодариме ова утро за учеството во Македонија. Благодарам за поканата и голем поздрав да сите уште еднаш.